Родителите на децата со посебни потреби организирани во иницијативата 5 до 12 повторно поставија шатори пред собранието. Се бара средствата што ги добиваат да не се ограничува до 26 годишна возраст, туку да биде доживотно. Родителите инсистираат и на дополнителни дневни центри за згрижување. Со отварање на дневни центри ќе се реши најголемиот проблем за самохраните родители, затоа што ние сите сме способни да работиме, меѓутоа не можеме затоа што немаме каде да ги оставиме децата. И време е веќе овие сите 120 пратеници, министри, бизнисмени, сите сектори да дадат тука и да ги споделат проблемите, а не само на хартија да останат. Значи, дајте тука да ги видиме. Кој сме, што сме? Представниците на иницијативата се средна со Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, која вети дека ќе создаде посебен регистар со кој ќе се утврди точниот број на лицата со посебни потреби. Страшно е колкав е бројот на лица кои што не добиваат ништо и се надвор од систем. На Македонија и треба и таа бројка, затоа што кога крирате политика е фер да ја крирате за сите и сите да имаат пристап, но имаме се уште родители што си ги кријат децата. И така, ние сме едно нели уште затворено општество, но ние сакаме да ја покренеме јавната свест дека е важно да сите лица добиваат заштита од Македонија, а имаат потреба од тоа. Иницијативата 5 до 12 побара од првите луѓе во Министерството за здравство и за образование да ги посетат и да се запознат со проблемите со кои се соочуваат лицата со посебни потреби.